Во улога на водители, новинари гости во телевизиска емисија Камермани и техничари, учениците од трето одделение од Основното општинско училиште Тошо Арсов беа во МН телевизија. Часовите денес ги реализираа преку практична настава, имајќи можност да видат како е да се работи во телевизија, а доколку би работеле во некоја, повеќето се одлучија за позицијата камерман. Али кога ќе пораснеш, може би пак ќе дојдеш да работиш нешто во телевизија, иако велиш дека сакаш да бидеш фудбалер. Што би работел во телевизија? Камерман. Зошто? Па, типа, нуме добро и така. Еве, денеска сте во посета на нашата телевизија. Што најмногу ти се допадна овде кај нас? Па, се ми се допаде. Што научи? Па, научи во која камера... Во која камера треба се гледа дека се снима. Еве, кога би можела да работиш во телевизија, што би било тоа? Па... Новинар, водител, камерман. Камерман. По посетата на Имнет, учениците беа и во салонот на Телково Штип, кои се партнери на Имтел компанијата, каде ги дочека Дедо Мраз. На учениците им беа поделени пакетчиња пред камерата на Имнет телевизија и кажа и своите новогодишни желби. Новогодишна желба на мене ми е слика за трофеја од светското првенство, дрес од Кристијано Роналдо, топка од светското првенство оригинал и оригинал кимоно. На мене за нова година желба ми е iPhone 14 Pro Max Plus. Мене ми е желбата, две пакетки и сликички, топка од во светското, прибор, боенка. Од денешната посета учениците најмногу се радуваат токму на Дедо Мраз и пакетчињата, но велат и дека научиле нови нешта. Многу ти се допадна денес? Кога дојде Дедо Мраз? Мене ми се допадна Дедо Мраз со голем стомак. Ау, бау, беш! Дедо Мраз кога дојде? Што ми се допадна денеска? Дедо Мраз и ново научив, кодевме во телевизијата и видевме како се... А како се снима? Посетата на учениците од Основното општинско училиште Тошо Арсов се реализираше по програмата за трето одделение, која вклучува и мултимедијално искуство, посета на компанија од областта на телекомуникацијата и посети на медиуми.